Пред точно две години, јас заедно со тимот од студиото БМА се нафативме за еден сериозна задача да конкурираме со концепт кој да создадеме еден современ објект, ново основно училиште во една од најурбаните населби во главниот град на нашата држава, во центарот на Скопје, во населба Капиштец. Предизвикот секако беше голем, затоа што ова не е проект за било кое урбано училиште. Не е дури ни за било кое училиште во Скопје. Туку се работи за едно современо училиште кое ќе се гради токму тука, во оваа парцела. Во концептуална смисла, нашиот објект се дели на три основни тракти, односно ленти, од кои средишниот е за заеднички активности, додека бочните се за учење. Со поместување и отварање на овие трактови се отвараат визури, се дефинира влезот, се вметнува природата внатре во објектот и се создаваат нови простори за учење и за игра. Кога ќе се спомне зборот училиште, секако помислуваме на сета таа дисциплина, на училни, на предавања, но секако постои она другата страна. Дружењето, слободните активности, секако и знаењето. За мене, како архитект, нема поголема возбуда и радост од тоа што стојам пред место, пред идно училиште, во кое ќе има генерации кои ќе ги стекнат своите другари тука, своите знаења, своите идни спомени. За крај, би сакал да се заблагодарам до Општина Центар и градоначалникот за укажаната доверба во нашиот концепт и воедно јавно би сакал да ве уверам дека со нашите креативни капацитети ќе ве поддржиме се до реализација на овој заеднички сон. Ќе искористам можноста и да се заблагодарам на моите сопатници од студиото БМА, кои се тука присутни, Арменд, Стефан, Никола и Христијан.